Поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан, со свештеници од Скопската епархија денеска го осветија камен темелникот на крстот во Бутел, на кружниот тек кај улиците Боца Иванова и Александар Урдаревски. Архиепископот Охридски и Македонски рече дека со денешниот чин ќе биде означено уште едно место на кое ќе се вишне христијанскиот знак, кој не е знак против никого, туку за секого. На ова место ќе го подигнеме знакот со кој се помирија небото и земјата и човекот со Бога, ќе подигнеме знак кој ќе не потсетува и на мирот, и на љубовта и со Бога и со луѓето. Претседателот на Светскиот македонски конгрес Тодор Петров, кој е иницијатор за изградбата, посочи дека крстот не е конспирација или провокација против никого, туку е нераскинлив дел од културата и историјата на Македонија. Крстот во Бутел, ниту било каде во Македонија, воопшто не претставува порака на македонците против сожителство со другите. Напротив, крстот во Бутел, како и насекаде, е символ на мирот и љубовта, наспроти омразата и војната, бидејќи колку е македонски, толку е и албански, им припаѓа на сите христијани во светот и на христијаните во Македонија. Новиот голем крст треба да биде реплика на тој што од пред две години е поставен во општината Аеродром. Освен што ќе биде висок 51 метар, ќе има ширина од 4 метри, со распон на краците од 34 метри, врз постамент од 5,5 метри и фрески на 12-те свети апостоли. Изработката на проектната документација, како и трошоците за поставување и изведување на крстот, е донација од правни и физички лица. По изградбата, која треба да заврши најкасно за два месеци, крстот ќе биде предаден во сопственост на општината Бутел.